Неможноста да се летува надвор од границите на државава ни остава повеќе простор да ги запознаеме домашните природни богатства и атрактивни дестинации, кои и тоа како ги поседува нашава земја. Сето заедно со еден богат состав од историја, природа и археологија. Агенцијата за промоција и подршка на туризмот во соработка со програма за зголемување на пазар на вработеност во рамките на кампањата «Дома си е дома», денеска ги промовираше 10-те видеа со кои ги стимулира граѓаните да ги посетат убавините во земјава. Каков треба да биде туризмот во нашата држава и што е она што ние треба да го закрепнеме во годините кои ще доаѓаат? Јас немам дилема дека тој треба да биде зелен, дека тој треба да биде еко, дека тој треба да биде одржлив, дека тој треба да биде авантуристички. Се повеќе да ги мотивираме домашните туристи да откријат својата дестинација. Тој изрази благодарност до швајцарската и британската амбасадорка кои се главна поддршка во реализирањето на проектот. Амбасадорката на Швајцарија посебно се осврна на малите бизниси и екологијата кои се во склоп на активниот туризам. Сигурни сме дека вашата држава има потенцијал да се развие во одржлива туристичка дестинација. Активниот туризам има позитивен финансиски ефект врз локалните заедници, бидејќи многу мали локални бизнеси учествуваат во овие туристички активности. Промотивните видеа од 10 туристички дестинации ќе ве привлечат во авантура и прикажуваат конкретни активности кои ќе ве насочат на места за планинарење, велосипедизам, параглайдинг во комбинација со културни искуства, рурални предели и познатата македонска кујна. Директорот Јаневски очекува зголемување на туристичкиот пик во текот нивните денови, а воедно и поголема бројка на истите од минатата година. Тој ги повика туристичките работници да бидат максимално флексибилни во своите понуди и тие да бидат конкурентни. Голем дел на граѓани добија веќе ваучери за одмор во висина од 6000 денари кои може да се искористи еднократно. Истите имаат за цел да одржат финансиската флуидност во туристичкиот сектор. Со ваучерите, да подсетиме, се обезбедува само престојот.